Продолжуваме понатаму со нашата денешна емисија. Наред е првиот разговор. Со мене во студиото е една млада наша фотографка, тоа е Ирена Јовановска, позната како Ирена Мила. Ирена, добро ни дојдовте во нашата емисија и драго ни е што си наша гостинка. Здраво, благодарам на поканата прва. Кажав, нели, млада фотографка, нели, со оглед на твоите години, меѓутоа позади себе имаш доста изложби, доста фотографии кои што ги имаш направено, меѓутоа за тоа ќе поразговараме малку подоцна. Јас најпрво, еве на почетокот на разговорот би ве запрашала од каде дојде идејата, од каде се роди желбата за тоа што си денес? Па најверојатно се зависи што сум денес, например, на приватен план, по професија сум биолог, еколог и најверојатно љубовта спрема природата и сите тие процеси и влијанието на самото глобално загрејање. Мислам дека во последно време многу ми е зголеми љубовта кон таа наука, додека фотографијата мислам дека многу спонтано ми се појави. Прво бев пасивен наблюдувач, а потоа станав, значи, активно си купив апарат, кога ми се случи еден пресврт во животот. И тогаш првата работа како моја лична терапија што направив, се купив апарат и почнав да фотографирам. Значи тоа се случи пред некои 5 години, не сум долго со фотоапаратот, меѓутоа е една огромна љубов. Така, кога за некој ќе се каже, нели ќе кажеме дека е уметник, тоа значи дека неговата перцепција е малку поинаква на согледување на нештата, за разлика од оние кои што не се занимаваат, нели, со уметност. Дали се согласувате со ова моје мислење и дали Ирена има поинаква перцепција на она што не обкружува? Па да, например, фотографијата мислам на мене влијаеше да повеќе да ја наблюдувам естетиката и убавината, да ги забележувам оние мали моменти кои мислам дека не секој може да ги види со голо око, додека биологијата па например ме сконцентрира да ги гледам сите тие мали процеси, тој живот како се раѓа, како се создава, како изумира, така да мислам дека има самата професија околината каде што растеш и се развиваш, дека има влијание на самиот себе и на сета таа перцепција, додека уметноста и како има влијание на како го гледаш животот и што сакаш од животот и амбициите и фантазиите и се тоа. Така, од режија би ги замолила ако може да ги погледнеме фотографиите на Ирена, а јас во меѓувреме ќе те запрашам, гледајќи ги од претходно, пошто ги знам твоите фотографии, дел од твоите фотографии, слободно можам да кажам дека ги работите со огромна љубов и им посветувате големо внимание. Во секоја ваша фотографија се крие по некоја приказна за себе, нели? Како вие ги согледувате вашите фотографии кога ќе ги погледнете како краен производ, да речеме? Тука е добро што имам доста самокритична, значи за добра фотографија јас сум среќна ако кажам дека во годината правам 2 добри фотографии. Меѓутоа кога се посветувам максимално и сакам да има барем некое мало совршенство, не потполно совршенство, меѓутоа еве например работам со свадбите и гледаш да доловиш некоја емоција, да доловиш таа хемија, таа љубов и се трудиш да го направиш како што треба, додека оние момент фотографии не се гледуваш веднаш таа совршеност, гледаш отпосле заклучуваш дали е во ред или не, додека самата таа љубов те тера да си го носиш апаратот често со тебе за да ги доловиш тие моменти и да ги имаш понатаму. Така, инспирацијата е главен двигател, нели, на секој уметник, тој мора да има инспирација за да може да создава и да твори и секогаш на крајот, нели, да се создаваат совршени дела. Од што Ирена црпи најмногу инспирација? Што најмногу ти инспира? Без да размислувам, мојата инспирација ќерка ми Мила. Прва, потоа е животот. Мислам дека многу знам да го грабам животот и да ги барам тие работи и животот го обожувам буквално и гледам секоја убавина да ја доловам, така да самиот живот и мојата ќерка Мила. Така, што најмногу сакате да фотографирате, дали портрети или делови од природата? Мислам дека најверојатно заради тоа што живеам во последно време од портрети и од свадбена фотографија и се сконцентрирав на тоа, затоа сакам во последно време да фотографирам портрети, додека кога сум во слободно време, напротив, сакам да го земам апаратот, да лутам, нели, да скитам и да го ловам другите работи, природата и моментите. Така. Кога при некоја прошетка веќе забележите нешто, некој дел од природата, дали посакувате да го земете фотоапаратот и да го фотографирате моментот кој што сметате дека нели треба да биде овековечен? Значи целата таа да го фотографираш. Имала многу моменти кога не го носам апаратот и многу ми е криво зашто не го имам во моментот за го доловам тоа, али претежно да. Така. Да. Ајде да разговараме малку и за изложбите. Може ли да ни објасните каде имате направено изложби надвор од Република Македонија?
Пред се почна во Република Македонија, значи со првата изложба на Ран фестивалот е организирана во Штип од страна на Борјан и Тања Рибарска и сум преблагодарна, бидејќи тие ми ги отворија некако патиштата за понатаму да ги објавувам моите фотографии. Потоа наредната изложба беше во Индија, во Нью Делхи, во Келн во Германија заедно со Никола Маџиров и Зоран Маџиров, во Шведска исто така во Лунд. Сега нешто сум во преговори за во Лајпциг, за во Германија, како и за во Париз, па ќе видиме полека и исто така за во Белград. Имав исто така претходно во Белград, ама сега исто договараме на друга изложба за во Белград. Така, што е со нашата држава? Во нашата држава за сега имав, значи, во Штип, исто така во твојот роден град, во Кавадарци, заедно во Скопје со многу наши фотографки, познати лани, мислам дека Скопско културно лето имаше изложба нашите фотографки во Македонија и имав групна изложба во Чифте Амон. Значи за сега така и како се задоволна од изложбите, како функционира во Македонија? Да. Па мислам дека свеста за уметност и за фотографија се раѓа, мислам се зголеми во Македонија и сум пресреќна пошто се повеќе и повеќе посетители влюбеници во фотографијата има, така да сум многу задоволна. Така, а може ли да се направи некоја споредба, еве на пример со Македонија и странство, изложбите таму и тука? Различна е организираноста. Мислам дека таму посветуваат малку се покомплетни во организираност, додека посетеноста и како реагираат на самата фотографија, мислам дека е тука негде. Ако се влюбен и ако знаеш што сакаш и што те воодушевува, мислам дека исто реагираш. Така, еве надвор од фотографијата, која е Ирина приватно? Ирина, значи сега си го почнувам, прво е мајка, биолог, фотограф. Мислам дека сум премногу едноставна личност, што и доста социализирана личност. Знае да љуби, не мрази, помага кога може, си го сака животот граба. Така да, таа е во главно позитивно. Позитивна личност, така. Така, добро. Ирина, дали при обработката на твоите фотографии ти помага некој или си тоа сама се справуваш? Да ти кажем искрено дека не ми помога и дека самата се научев, иако се трудам да не биде тоа некоја екстремна обработка, значи тие основни работи за да се поправа, за да изгледа попривлечна фотографијата, додека не сум од оние што ги слабиат луѓето, што ги додаваат килажи или одземаат и слични работи, така да сама и мислам дека не губам премногу време во тоа, пошто сепак фотографијата не ми е мене фотошоп, тука е самиот момент да го доловиш, да ја оставиш колку што можеш поприродно. Доколку некои сакаат, значи да биде обработена, нормално користиш филтри на кои ги ставаш врз фотографијата, меѓутоа гледам се трудам да биде колку што може поприродно. Така. Да. Колку скопјани се заинтересирани за фотографирање? Ако споредам во овие последни 3 години, мислам дека заинтересираноста е доста голема и тоа многу ме изненадува во позитивна смисла, бидејќи и самите луѓе посакуваат да имаат добра фотографија, дали од своето бебе, дали значи од фамилиарна фотографија, дали од самите себе и како и од свадбените фотографии, особено пошто јас мислам дека не сме од оние што правиме, дека работам со уште двајца фотографии и имаме, се трудиме да правиме поалтернативна фотографија, да не биде, знаеш, она местена фотографија, туку да ги доловуваш моментите и мислам дека луѓето почнаа да покажуваат таков интерес, уметнички интерес и да си го барат тоа како производ и тоа многу ме радува. Значи овие неколку години се зголемува интересот за да си имат свои лични добри фотографии. Така, а што се случува со она што еве на пример со местото на фотографирање, има ли каде се фотографира? Ако збориме конкретно за Скопје, малце мислам дека сме ограничени во врска со тоа. Додека мене ми се предизвик по другите градови, дали сум презаситена од Скопје, не знам, или дека цело време се одвива се во неколку локации, додека Битола, многу сум изненадена од Битола и често одам и го посетувам, пошто и моите пријатели, претежно поголемиот број од моите пријатели, таму и знаеме да ги фатиме тие сокачења битолски, како и селото и планините, така мислам дека тој град ми станува ефтен поголем предизвик за да направам добра фотографија, додека во Скопје немаме нека екстремна добра локација. Да. Добро. Ирена, еве пред крајот на разговорот, моите прашања јас ги истрошив. Ако имаш уште нешто да додадеш, нешто што не сум те запрашала, слободно повели. Па не знам, мислам дека во главно опфативме се, доколку имаш ти нешто слободно прашање. Така, добро, значи не ми престанува ништо друго, освен да ти се заблагодарам за тоа што ја прифати мојата покана да бидеш моја гостинка во денешната емисија. Драго ми е што беше овде и се надевам дека ќе се видиме наскоро повторно. Ти благодарам тебе, на твојата екипа и беше пријатно и се надевам пак ќе се видиме и на моја изложба. Наред.
изгледа. Така. Да. Ти посакувам многу изложби и ти благодарам уште еднаш, а ние, почитувани гледачи, одиме понатаму, следува кратка пауза, а потоа се враќаме повторно назад во студиото.